Прва жртва на студот во Струмица. Маж е пронајден мртов пред својот дом во кој што живеел сам на улицата Пиринска, број 52. Вчера предпладне телото на 60-годишниот Трајко Трендов го забележал сосед и пријавил во полиција. Кога идех, го видех целиот здрван. Беа дојделе судски извршител, обвинителите дојдеа, полиција имаше дојдено, од доктор, од тие крим техника што се, нели, што сликат, што чинуваат, они беа дојделе и наводно кажаа дека е починан од студ. Ден претходно, човекот во алкохолизирана состојба бил забележан од жители на улицата Крушевска Република како лежи на тротоарот во снегот и била повикана брза помош. Не можеше да говори. Почна убо си говореше, после почна, него ништо не го разбирах што ми говори. Од кај мене, од кај што сам постан, го дигнах, го однесех дома, до вратата, отклjuчих му вратата, го однесех, налегнах го у кревето, испуших вонка два-три цигара, почеках, викам да не излезе случајно да се подлазна, да падне, поднапиене. Нема, и си заминах. Случајот го потврди и струмичката полиција. Увидна екипа составена од јавен обвинител и лекар мртво проверител биле на местото на настанот, при што лекарот констатирал дека смртта настапила како резултат на смрзнување од студ.